Иако сезоната на подготовка на зимница е при крај, сепак ајварски пипер има доволно на градскиот пазар во Штип, велат производителите. Годинава за нив била срекна, задоволни се и од квалитетот и од купната цена, и секако од побарувачката. Од Струмица, од село Василево и пиперов. Добро, оде по 30, 35 динара цена, ајварскиот. Може да кажем, са добро е. Друго. Каква година беше, добро ли, задоволни? Со пиперов, со ајварскиот? Има доста, доволно има. Има околу 5 декара имам со ајварски. Во пластениците. Каква година беше? Добро, добро беше. Откупуваат, има пунктовите, работат, откупуваат, откупа има и таму ни е по 28 динара, 30 динара на откуп. Колку има, при крај ли е веќе, продаде ли се или? Околу средина. Околу средина веќе. Има уште, има уште. Уште. И наредната недела ќе има доста. Таа цена ќе е, таа цена ќе е, нема шанси да паѓа, оти знаеш како се потрошува и се однема. Раздвижено беше во последниот септемвриски пазарен ден во Штип. Граѓаните и овој петок ги купуваа неопходните производи за овој период од годината. Продавачите ги дефинираат цените на пазарот, колку смета дека треба да биде, тоа е. Наше е да прифатиме, наше е да прифатиме оно што ни треба и ако ни одговара да го земеме, ако не. Добри се, приступачни се, има се. За зимница сега купуваат луѓето. Мислам, добар е пазар. Но имаше и доста разочараност. Е, има се, се има. Пипер има, ама скап. Скап пазар. Тоа е. Што се скапи? Е, па пиперо, патлиџани, се. Се си, ја, крушки не можеш да си земеш. Мала пензија земам и ништо. А ова се цените од денешниот пазар во Штип точно напладне. Компир 25 денари за килограм, краставица 40, домат од 30 до 50, пипер 50, ајварски пипер од 30 до 35 денари за килограм, карфиол 30, корнишони 40, круша 60 и јаболка од 30 до 40 денари за килограм.